Гласот на Америка на македонски, преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер и добро дојдовте во уште едно издание на ТВ журналот News Flash на гласот на Америка на македонски. Јас сум Јулија Велковска. Русија и НАТО со различни ставови околу војната кампања против Либија. Преглед на тоа како измина прославата на 235-тиот роден ден на САД. Следат вестите. Русија и НАТО се судрија во врска со воздушната кампања во Либија. Москва ја обвини Алијансата за прекршување на резолуцијата на Обединетите нации за војна интервенција на начин како што вели кој им одговара на западните земји. Генералниот секретар на НАТО Андерс фон Расмусен ја бранеше мисијата во Либија за време на посетата на рускиот град Сочи, каде и се сретна со рускиот председател Дмитрий Медведев и јужноафриканскиот председател Джейкоб Зума. Зума ги предводи напорите на Африканската унија за помош во изновење мирно решение за Либија. Дали и како разликите ќе бидат надминати, за сега нема индикации. Апелациониот суд во Холандија пресуди дека оваа земја е одговорна за смртта на тројца босански муслимани за време на масакрот во Сребреница во 1995 година. Судот наведува дека Холандскиот мировен корпус со мандат на Обединетите нации, кој го обезбедувала регионот во тој период, не сториле доволно за да го заштитат населението. Властите во сојузната држава Монтана соопштија дека поради оштетувањето на нафтоводот на Ексон Мобил минатата недела во реката Јелоустон биле излеани 1000 барели сурова нафта. Реката е позната како дестинација за рибарење, а жителите во околината предострожно биле евакуирани. Представници на компанијата за сега немаат информација што го причинило оштетувањето на 30 сантиметарската цевка поставена под реката. Американците вчера го прославија 235-тиот роден ден на САД. Традиционално денот беше посветен на одмори, забава, на паради, концерти, огномети и пикници. Насекаде беа видливи декорации во црвено, сино и бело, боите на американското знаме. Една од најголемите свечености се одржа во Вашингтон. Од скандинавските земји па се до Медитеранот во Јужна Франција, постои стравување за иднината на Еврото и Европската унија воопшто. Унијата е разнишена со грчката финансиска криза, но нејзините лидери се категорични дека еврозоната и нејзината валута се доволно силни да издржат. На площадот Синтагма во Атина, лутината е помешана со потиштеност. И покрај неодамнешните масовни протести, грчкиот парламент одобри скратување на трошоците од 40 милиарди долари по барање на Европската унија и Меѓународниот монетарен фонд. Надвор од зградата, демонстрантите протестираат. Народот и работниците ќе се борат на улиците за поништување на овие мерки. Мерките што ги уништуваат правата на работниците и уништуваат животи, а се во согласност со Европската унија и Меѓународниот монетарен фонд. Во Атина и ширум Европа има спекулација дека за сите ќе биде подобро ако Грција го напушти Еврото и Унијата. Но реалноста не изгледа така, вели Филип Вајт од Центарот за реформи во Европа. Грција не може да ја напушти еврозоната без претходно да го стабилизира банкарскиот систем. Второ, ќе треба да го отплати долгот, но на крај тоа би значило отсекување од потенцијално виталните извори на поддршка. Некои политичари предвидуваат дека еврото нема да преживее во актуелната форма и дури се сигурни дека можна да се случи одредени земји да се повлечат. Председателот на Европскиот совет Херман Ван Ромпи вели дека ваквите ставови се погрешни. The state of the union is not so bad. Сметам дека ситуацијата со Унијата не е толку лоша, иако расположението не е најдобро. Расположението се подобри од како грчкиот парламент ги усвои потребните мерки. Дами и господа, политичката храброст и натаму постои. Храброста ќе биде ставена на тест доколку кризата на презадолженост се прошири надвор од Грција. Шпанија е четвртата поголемена економија во еврозоната, но факт е дека има големи долгови и невработеност од 20%. Во меѓувреме, можат да продолжат разговорите за можно напуштање на еврозоната од страна на други земји, но неделава, Унијата се подготвува да и посака добре дојде на новата членка, Хрватска. 90-годишниот Чарли Койнер се грижи за мала земјоделска површина во непосредна близина на центарот на Вашингтон. На неа одгледува овошје и зеленчук, кое потоа го продава на локалните пазари. Се чини дека тој не планира да се откаже од дејноста на задоволство на неговите муштерии.
Овој земјоделски посет во Силвер Спринг, во непосредна близина на Вашингтон, Чарли Койнер го купил пред 30 години. Тој го нарекува најдобра инвестиција досега, но не и во однос на пари. I have an acre of ground here. Се работи за парцела од 4000 метри квадратни и тоа е сосема доволно за да работам. Постојано сум зафатен и уживам во ова. Којнер е роден и растел во вакви услови, вели дека е навикнат на овој начин на живот. Со градинарство се занимава од мали нозе. Ова е киви во форма на грози. Само ги остранувате дршките и ги јадете. Вкусни се. Којнер е горд на својот труд, има редовни муштерии како Марта Грундман, која за прв пат дошла овде уште пред 7 години. Возејќи случајно забележав табла на која пишуваше роткрици, краставици, марули и си помислив, градина среде Силвер Спринг? Барбара Стајн доаѓа овде секоја недела. In the early 80s, my mother. Уште од раните 80-ти години ја посетував градината со мајка ми и тетка ми. Уживам да разговарам со овој човек. Многу е мил. Ги сакам неговите производи. Цените се одлични. Квалитетот исто така. Саботите, вели Којнер, се најинтензивни зашто тогаш ги продава производите на соседните локални пазари. Тој вели дека не би можел да работи со ова темпо без помошта на неговата ќерка Лин, сега на 65 години. Којнер и ќерка му вела дека за сега не планираа да ја продадат парцелата. Низ годиниве имав убав живот, работев и благодарен сум за тоа на оваа возраст да можам да го правам она што го правам. Се додека ме држи снагата, ќе останам верен на муштериите. А во утрешната емисија по природни катастрофи, најнова технологија помага за одредување каде е потребна помош. Повеќе гледате утре во Newsflash. Утре во Newsflash. Кое кризно подрачје е најкритично? Нов компјутерски софтвер може да каже. Од студиото во Вашингтон го гледавте Newsflash на гласот на Америка на Македонски, а со вас во оваа емисија беше Јулија Велковска. И за крај во обичаено ве покануваме да продолжите да не следите на нашата веб страница glasnaamerika.com. Благодарам на вниманието, пријатна вечер и гледајте ни утре.